Откако законските тендерски постапки завршиле овој месец, се почнало со инфраструктурното решение на градинката Пролет во Битола. Станува збор за замена на старата дотраена дограма со нова ПВЦ. Само во делот на јаслите, каде што не беше во претходниот пат променета, и во долниот кат, така нареченото пацио. Меѓутоа, многу е побитно што ја обновуваме фасадата во задниот дел на цел објект, правиме нови тераси, нови огради, предзидавме таму, преградивме со ѕид, а не со армоника, една занимална. Не се реконструира само во оваа, туку и во останатите градинки кои спаѓаат во рамки на јавната детска установа Естреа Овадија Мара. Во градинката Колибри го променуваме подот во ходникот, поставивме нов под во градинката во Кукуречани, во градинката Вангел Мајорот од утре ќе почни до поставување на ПВЦ дограма, уште во три занимални каде тоа не беше направено, а исто така ќе имаме и зафат од понеделник, промена на сите внатрешни врати во детската градинка Пролет, во детската градинка Снегулка, значи во целост, и во три занимални во детската градинка Колибри. Оваа установа под своја капа има пет наменски градинки, три воспитно-образовни групи во руралните средини Бистрица, Кукуречани и Долно Оризари, каде се сместени 849 деца на возраст од 8 месеци до 10 години.